Аналитика во Think Tank организација има работено на истражувања и се залагаме за пример за подобра примена на концептот на полицијата во заедницата, каде што се гради еден партнерски однос помеѓу граѓаните и полицијата и самите граѓани имаат можност да влијаат врз што она што полицијата го работи. Како пример за такви механизми ќе ги наведам на пример локалните совети за превенција, советодавните групи на граѓани, каде што преку директни средби, работилници и дискусии се дискутира за прашањата кои што се важни за една локална заедница и заеднички се изнаоѓаат решенија што е она што полицијата може подобро да го придонесе, каде се очекува нејзина зголемена видливост токму во таа општина.